Во ова видео ќе ви објаснам нашата Odoo апликација за Work and Travel програмата за Америка и како го следиме целиот процес на аплицирање на студентите. Процесот започнува со фазата заинтересирани студенти. Тука ги додаваме сите студенти кои покажале интерес за програмата и аплицирале. За секој студент внесуваме буџет од 100.000 денари, што претставува наша добивка доколку студентот успешно добие виза. Следната фаза е application фазата. Во оваа фаза студентот оди во Work and Travel агенцијата, каде што ги добива сите потребни документи за аплицирање. Покрај документите од агенцијата, студентот треба да обезбеди документи од факултет, како што се потврда за редовен студент, уверение за запишан семестар и други задолжителни документи поврзани со студирањето. Сите овие документи студентот ги пополнува, средува и подготвува, а потоа ги прикачува директно во нашата Odoo апликација. Во оваа фаза е многу важно документите да бидат точни и комплетни. Студентот има рок од 7 дена сите документи да ги прикачи целосно и успешно ќе бидат прикачени во системот. Потоа следи фазата Finding Sponsor Job. Тука студентот наоѓа оглас за работа и работодавач во Америка. Откако ќе испрати апликација до работодавачот и доколку двете страни се согласат, се потпишува договор за работа. Договорот потоа ни се испраќа нас и се прикачува во системот. Следната фаза е интервјуто, односно интервју во Американската амбасада во Македонија. Во оваа фаза студентот оди на официјално интервју со конзуларен службеник, каде што се проверуваат неговите податоци и целта на патувањето. По завршувањето можеме да внесиме фидбек во апликацијата, односно краток коментар за тоа како поминало интервјуто, дали студентот бил сигурен во одговорите и каков впечаток оставил. На крај процесот може да заврши на два начина. Доколку студентот не добие виза, го преместуваме во делот Did not get visa. Студентот добива имејл известување дека визата е одбиена и има рок од 3 дена да направи реапликација, со што целиот процес се повторува одново. Но другиот случај е доколку студентот добие виза. Доколку студентот добие виза, го преместуваме во делот виза, при што визата му пристигнува директно на имејл. Со тоа процесот се смета за успешно завршен. Со оваа Odoo апликација имаме јасен, едноставен и целосен преглед на секој чекор од Work and Travel процесот, од првиот контакт со студентот па се до добивањето на визата.